Истокот да покаже хуманост, итно се потребни 3000 евра за да се спаси видот на 11-годишниот Иван Мишевски, на кого пред два дена му беше извадена дијабола од воздушна пушка од окото. Иако младиот Иван итно беше опериран, за кратко се покажа дека оштетувањето од дијаболата е многу поголемо од очекуваното и тој многу брзо го губи видот на десното око. Спас да се сочува барем нешто од окото и Иван да не остане целосно слеп на едното око, нудат лекари од Белград и веќе во понеделник тие мораат да го оперираат, зашто времето работи против малиот пехчевец. Но операцијата чини 3000 евра, а родителите тие пари ги немаат, а нема ни време да се чека одобрение од фондот. Има последица и ако не го однесеме за Белград, можно е да се и тој мал дел од видот што го има, да го снема. Значи само маш ми работи, јас сум дома со децата, и ги земам само тие што се за трето дете, бидејќи имам три дете. Поради ова, семејството очајно моли за помош. Времето е кратко, а опасноста за окото на Иван голема. Ве замолувам сите граѓани во Источна Македонија, колку можете да ми помогнете за мојот син Иван, за да го однесам на операција во Белград, за поврзо да оздрави. Ви благодарам од срце. Очекувано, првата помош пристигна од Општина Пехчево, каде Мишевски живеат. И затоа ние како општина преведовме и донирафме одредена сума. Лично и јас донирав на сметката. Сметам дека сите оние хумани личности кои што се во можност треба да излегнат во пресрет и да донираат на сметката која што ја имаме споделено ние и на веб страната. Потребна е навистина голема хумана појава од страна на сите граѓани на општина Пехчево, не само на општина Пехчево, туку и сите оние хумани личности кои се во можност да донираат. Сите оние кои сакаат да помогнат во зачувување на видот на младиот Иван Мишевски, одличен ученик во 6-то одделение, тоа може да го сторат со уплати на 2000266 43096662, Стопанска банка, на име Даниела Мишевска.